Почитувани граѓани, почитувани новинари. Скопје денеска е заглавен град, како што државата беше заглавена 11 години од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Хаосот што му се случува на град Скопје е единствено поради неспособноста на ВМРО-ДПМНЕ и бизнис интересите на шпицниот градоначалник Христијан Мицкоски. Како и во кое својство шпицниот градоначалник Мицкоски знае детали од договорот на град Скопје со приватните превозници? Тоа е уште една потврда дека токму Мицкоски стои зад денешните блокади на главниот град. Наместо да се крие зад партиски соопштенија, Мицкоски денеска треба да излезе и да ги повика своите советници да преземат мерки за надминување на блокадите. ВМРО-ДПМНЕ има мнозинство во советот, има свои директори, има мнозинство во управниот одбор на јавното сообраќајно претпријатие и има механизми да презема мерки. Кадрите на ВМРО-ДПМНЕ да почнат да си ја работат работата за која се платени од парите на граѓаните. Со тоа што стојат настрана и не преземаат ништо, Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ само покажуваат дека тие се поттикнувачи на блокадите што денеска го парализираа градот, а скопјани ги оставија без превоз и заглавени во сообраќајот. Мицкоски, Арсовска и ВМРО-ДПМНЕ се причината што Скопје денес е заглавен, блокиран град кој уназадува, во кој нема нови проекти, а не функционираат ниту основните услуги. По Скопје 2014 ВМРО-ДПМНЕ му носи нова катастрофа на градот, а штетата од тоа ја трпат граѓаните и жителите на Скопје.